Македонија останува цврсто на европската патека, но и оптиката на Европа е насочена кон државава. Тоа го покажува присуството на премиерот Христијан Мицкоски на 50 годишнината од формирањето на најмоќното и најголемо европско политичко семејство, Европската народна партија, каде во Брисел на заедничка маса седна со лидерите на европската десница. Според познавачите, иако во одредени случаи имаме несогласувања со челниците во Брисел, сепак напредокот во евроинтеграциите е многу важен. Политичкиот аналитичар Раби Седрак за Алфа вели дека иако Унијата често знаела да биде нефер кон Македонија, сепак останува единствено и најдобро решение за државава. Приближувањето наш до Европа, присуството наш со нив во Европа, ова е доказател и покажува дека ние стоиме на иста страна, покажува дека ние не, иако имаме ние стратешко партнерство со САД, имаме тоа исто со Англија, но на крај приоритетот, нашиот приоритет е националните интереси на Македонија, националните интереси на граѓаните што се вклопи во, да кажеме, во Европската Унија и во патот кон европската интеграција. Засилувањето на партнерството со другите европски држави е особено важно во период на актуелните геополитички случувања, односно воените конфликти во Иран и Украина. Според Седрак, заедничкото и партнерско делување со другите европски лидери ќе доведе до многу полесно справување со евентуални кризи кои би следувале. Цела Европа не беше спремна, ниту целата НАТО алијанса не беше спремна. И фактот дека сите сме на истиот брод, ова е мотив и ова е повеќе ни дава мотив или надеж да бидеме сите и на иста страна, да може да се бориме или да може да конфронтираме овие предизвици што ние ги имаме, што прво ќе почнеме со некоја енергетска криза, ако ова трае повеќе, ние ќе можеме да имаме еден голем проблем со енергија. Мицкоски порача дека ваквите форуми се од голема важност за Македонија, за размена на ставови и за зајакнување на партнерствата. Според него, на самитот се покажала силна енергија, визија и заедништво, која потврдуваат улогата на Европската народна партија, чиј нераскинлив дел е и ВМРО-ДПМНЕ, како двигател на европските вредности, демократијата и стабилноста.